Ова е уништеното возило со кое двајцата полицајци синоќе околу 21 часот излетале во реката Лепенец. На магистралниот пат Качани Келесхан, каде што се случи несреќата, припадници на безбедносните сили на Косово и полицијата учествуваат во потрагата по нивните тела. За да ја следат потрагата одблиску, на терен излего и нивните роднини, но и многу представници на институциите. Министерот за внатрешни работи на Косово Бејтуш Гаши, објаснувајќи ја операцијата, рече дека се во постојан контакт со Македонија, бидејќи постои сомнеж дека можно е водата да ги однела телата на исчезнатите полицајци преку границата. Во постојан контакт сме со Македонија каде се преземени мерки, бидејќи според информациите кои ги добив сега, оваа река тече со голема брзина и може да се случи хипотетички да кажеме да ги однела телата и преку границата. Преземени се сите мерки и продолжува да се преземаат мерките и понатаму. Ние сме тука за да ги поддржуваме единиците за брза интервенција за секоја нивна потреба. Вршителот на должност, директор на полицијата на Косово на Имреджа, вели дека акцијата ќе продолжи до пронаоѓањето на исчезнатите полицајци. На фонд. На крајот ќе ги имаме сите сегменти од анализите за да донесеме валиден заклучок според методологијата на анализата. Не би сакал во оваа фаза да носиме заклучоци за причините и последиците. На местото на настанот беа и советникот на премиерот Авни Арифи, како и двајцата градоначалници на општините на Качаник и Елесхан. Потрагата по телата е прекината околу 3 часот и 30 минути за да продолжи утрово. Се надеваме дека таквата акција ќе продолжи до пронаоѓање на телата на полицијските службеници. Од вечерните часови ние сме заедно со граѓаните и полицијата. Јас лично бев на терен барајќи ги телата на двајцата полицајци, меѓутоа досега не успеавме да ги пронајдеме. Ги повикувам сите граѓани на Елесхан, но и граѓаните од Македонија да се бара на двете страни од границата. Во меѓувреме роднините на исчезнатите полицајци не сакаат да зборуваат пред камерата. Исчезнатите полицајци кои што животот го загубија во синоќешната сообраќајна несреќа се 23 годишниот Мал Сордаши и 3 години постариот од него Армен Трена.